Во текот на оваа недела најверојатно ќе биде известно дали ќе има договор околу законот за државјанство. Премиерот Зоран Заев вчера изјави дека во наредните неколку дена треба да има средба со пратениците на коалицијата Алијанса Алтернатива, а вечерва е на средба со министрите за внатрешни работи и за правда Оливер Спасовски и Бојан Маричич. Имам конечен состанок со министрот за внатрешни работи за правда и другите соодветни институции за да го заклучиме тоа што беше наша обврска од првата средба за прифаќањето сугестиите од страна на двете опозициони партии, Алијанса за албанците и Алтернатива, и за да можеме веќе среда, четврток или петок да го закажеме состанокот, согласно кој нормално очекувам да изнајдеме трајно решение за добивање на државјанство на оние наши граѓани кои што немаат. Заево еднупат и апел до пратениците да ги повлечат амандманите и со тоа да го деблокираат собранието, за да може да се усвои петиот пакет мерки за помош на сите оние кои се најпогодени со ковид-кризата. Но генералниот секретар на Алијанса Арбен Таравари во вчерашната емисија Клик Плюс на ТВ21 рече дека немаат намера да го деблокираат парламентот се додека претходно не биде донесен законот за државјанство. Ме никој министер и цели чандримете тие индрон дуер треер дери песер на дит, нук до и бесоним се не е прегадитам лиден, до и прегадитам експерти. Пау во ту, лиѓе пуште цин, јуве нук еш блокани кубани. И бијек што, факт. Дефинитивиш. Не каркојам ќе лиѓи ти Джеймс Лидија, тјуја не вотим, е пас не е жблок. Тво тогат, за паста еш блокани. Аз ше дискутоа. Доматам, не каркојам ќе та зиди имат. Та шовим се кеми па и тоа ешморит, па дитат групеве парламентари се докалјон лиѓе, а по спаку дјаште ни вод кеми пр таа вотуеде, е кеми здјит проблеми. Таш, нуке кеми комплексин ќе кој лиѓ тијет лиѓи Алијанса за Алтернатива. След чуат лиѓи СДСМС да и БДС. Шефот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски рече дека тие ќе го чекаат исходот од средбата меѓу Заев и Алијанса и Алтернатива, па потоа ќе одлучат како ќе постапат, но сметаат дека без оглед на исходот не треба да се блокира петиот пакет мерки. Да почекаме уште ден-два, еве да видиме каков е тој договор. Не знам каков е тој договор без да го консултираат ВМРО-ДПМН, но во ред еве решиле да постигнуваат договор, да видиме каков е тој договор, па потоа ќе ми дозволите да се произнесеме. Но по овој текст, овој закон, еве, јас им понудив на пратениците во парламентот од различни политички партии да се произнесат. Ке дојде на гласање, ке се произнесат пратениците. Ако е, има 61 пратеник подршка овој закон, ке се усвои. Ако нема подршка од 61 пратеник, нема да се усвои. Предлогот на Алијанса и Алтернатива е закон кој предвидува давање на државјанство со тројца сведоци, но вакво решение е неприфатливо и за СДСМ и за ВМРО-ДПМН. Заев пред една недела на средбата со албанската опозиција рече дека ќе продолжат да бараат решение кое ќе биде во согласност со европските регулативи.